Саня Стефанова, ръководител на канцеларията за Еразмус на университет от Гоце Делчев и на Центъра за медиуниверситетска сработа. Саня, конкурсът пред няколко дена излезе за Еразмус плюс оной пред почетъкът на летният семестър. И би сакали да ги запознаем нашите слушатели и студентите с това, що той нуди. Меѓутоа, за да преминем токму на този конкурс, не е лошо да се вратиме на минатата година, бидејќи низ много активности университетот Гоце Делчев и програмата Еразмус Плюс во Македонија во цела Европа одбележат 30 години постоење. Бевме сведоци на тие настани кои што вие ги организиравте, но се навратиме како една таква година, кои се бројките кои што ги покажа, може би повеќе со тоа што студентите го почувствува како активност на Еразмус Плюс. Значи, еве како што и вие најавивте, минатата година се одбележа 30 години од постоењето на Еразмус Плюс програмата, па така ни секаде во Европа, низ најраечи манифестации и универзитетите и институциите и самата Европска комисија го одбележа овој јубилеј кој што не е нималку мала, че 30 години од постоењето на оваа програма. Иако ние како држава не учествуваме 30 години, учествуваме само неколку години, но сепак влеговме во тие бројки и во тие статистики кои што ги објавија во ноември минатата година. 9 милиона учесници биле дел од Еразмус Плюс програмата. Тоа е огромна бројка. Зборувам за сите клучни акции каде што младите и сите имаат можност да учествуваат. 9 милиони во 30-те години? Во 30-те години. 9 милиони учесници во 30-те години. Мегрифи студенци на университетот. Да, и университетот, како и сите организации, институции, и средни школа, и невладини организации кои што биле дел од оваа програма. Тоа значи дека сите ние сме имале можности да ја почувствуваме оваа програма. Најголем акцент во овие 30 години е ставено на високото образование, значи 4 милиони 400 хиляди студенти заминале преку Еразмус Плюс програмата да студираат. Само за една година се склучуваат околу 20 хиляди интернационални договори помеѓу университетите и тоа значи дека студентите имаат можност не само да заминат на размена. Ова значи едно културно вмрежување помеѓу нив, културно запознавање, учење на нов јазик, поголема толеранција, прифаќање на на друга култура, прифаќање на нови личности, нови пријателства. Сето тоа Еразмус Плюс го цени, затоа и буџетот за наредниот период е многу поголем од тој што беше еве и минатата и поминатата година. Во тие статистики имаше број од 1 милион и 800 професори, учители, потоа младински работници кои што заминале на ова програма. 1.400.000 Youth Exchanges, значи тоа се 1.400.000 млади кои се заминале преку клучната акција за мобилност на млади. 100.000 волонтери, 100.000 значи млади кои што заминале и биле дел од Европскиот волонтерски сервис. Овие бројки покажуваат колку само ова програм е успешна и затоа Еразмус Плюс програмата е прогласена за најуспешната иницијатива на Европската комисија. Знаете, комисијата имала многу иницијативи досега, многу програми, но ова програма се смета за најголемиот успех на комисијата, бидејќи не само што ги мрежува младите, туку инвестира токму во овие делови каде што се барат поголемо влијание и поголема помош од нивна страна, а секако како што реков, приоритет представува подобрувањето на квалитетот во високото образование. И сега Универзитетот Гоце Делчев, рековме, со оглед на своето постоење не е 30 години, меѓутоа минатата година знам дека имавме и разговори о кои што споменавме со колку универзитет имаме подпишено договори. Бројката не беше занемарувачка, во меѓувреме дали има промени, да. Колку имаме договори подпишено за размена на студенти? Токму да, организиравме и посебно интервју за таа бројка, каде што промовиравме 100 нови университети со кои што уга да има промоција. Еве до денеска имаме 220 договори. Тоа значи за рок од неколку месеци, околу 9 или 10 месеци, кога последен пат еве ја објавивме таа бројка, имаме пораст од 120 нови университети со кои што уга да има соработка. Тоа значи над 250 договори со сите grant agreements, со сите interinstitutional agreements кои што ги имаме вклучено и 250 нови можности за нашите студенти да заминат на студии. Тоа се гледа и по бројките на размена кои што ги имавме. Од 2015 година може би имавме 20 до 25-6 студента кои што заминаа во една учебна студиска година. Еве само за 2016-2017 година и еве токму со овие студенти кои што сега заминуваат, имаме бројка од 98 студенти кои што заминале преку Еразмус Плюс програмата и таа бројка се надеваме дека во наредниот период ќе се зголемува и да се распишеме нов конкурс. Порано се распишуваше конкурс еднаш во годината или еднаш во година и пол. Еве веќе неколку години поред распишуваме секој семестар конкурс за нашите студенти.
по предходниот семестар кој што заврши пред нова година, по тој конкурс колку студенти во моментот се или се подготвуваат да заминат? Значи, еве сега ги спративме студентите кои што заминуваат во летниот семестар, заминаат 38 студента. Во преходниот повика се враќаат 20 студента кои што еве овој месец се завршуваат ги завршуваат студиите на тие европски универзитети. Тоа значи дека токму поради таа новина два пати да се распишува конкурсот, пред неколку денови веќе е објавен конкурсот до 15 март, колку што знам трае, што содржи тој и што се би можела да ни кажеш, да им кажеш на студентите како помош во снаоѓањето низ конкурсот. Како и секоја година, значи правилата се исти. Ова година распишавме конкурс за 60 студенти за студентска мобилност и 20 мобилности за пракса. Ќе ставам повише акцент и на праксата, но затоа ќе говорам малку подоцна за студиите ќе се навртам. Значи студентите треба да конкурираат до 15 март, апликациите треба да ги достават или по на нашата почтенска адреса или лично еве овде во центарот или во канцеларијата за Erasmus Plus. Во сета таа процедура имат нашата подршка, доколку имаат некои прашања во врска со припремата на документацијата, во врска со сертификатот, слободно може да се обратат овде кај нас и ќе помогнеме и во самата припрема. Треба да земат две препораки од професор или асистент, сертификатот треба да го земат од некоја школа, да го полагаат, бидејќи знаењето на јазик е клучно во целата оваа програма. Се бара основно познавање, значи на англискиот јазик B2 ниво, некади B1. Доколку еве имате проблеми со странскиот јазик, може имаме универзитети во Бугарија, имаме универзитети во Хрватска, каде што тие студенти заменуваат на размена во таквите универзитети. И по 15 март ќе започнеме целата таа процедура со оние кои што прицирале, кои што ќе бидат селектирани. Клучен е тука изборот на универзитетот. Значи студентите бираат универзитет според држава, според место положба на универзитетот, но еве ќе напоменам, овде е многу битно компатибилноста на предметите. Значи студентите треба да гледаат дали нивната студентска програма се поклопува со студентската програма на нашиот универзитет. Секој универзитет на својата веб страна има Erasmus Plus програма, има дел каде што опишена Erasmus Plus програмата и таму има курсиви кои што се слушаат на англиски јазик. Значи треба да ги разгледат тие курсиви убаво, треба да ја видат програмата и кај нив и кај нас и заедно со работка со продеканите, бидејќи тие представуваат кај нас академски Erasmus Plus координатори, ќе одлучат дали тој предмет може да го слуша таму и дали ќе му биде подоцна признаат кај нас. Плюс, значи, секој студент има можност да бира додатен предмет. Доколку го нема на нашиот универзитет, а тој представува светски или атрактивен предмет, тој предмет влегува во неговата додатна диплома, што значи поголема пренос за нив и двојна диплома во однос на тоа што таму слушаат и што овде слушаат. Значи, препорака сепак до студентите кои ќе бираат универзитет, да проверат најмногу се да биде компатибилно со тоа што овде го имаат како студентска програма, за да им се исплати практично во образовниот систем кој ќе се врати. Е сега, едно прашање уште со актуелниот конкурс, од септември имаше и мобилност, можности за кадар на универзитетот Гоце Делчев, дали тоа го има и сега? Да, значи секој семестар ние објавуваме мобилност и на наставниот кадар, како што реков 1.800.000 вработени од најранечи институции земале во овие 30 години мобилност. За жал ние немаме таа бројка која што имаме со студентите на секој, значи на секој грант ние добиваме околу 5 места за вработени и имаме некој шема за тоа кои универзитети треба да одат, како треба да одат, имаме правилник за нив, па така и овој конкурс веќе се распише за 5 места. Нашата цел со ваквиот принцип на работа да возможиме од секој факултет да имаме представник во оваа програма. Видејќи секоја година апликираме, таа бројка се зголемува, па така ќе возможиме на сите професори и тие преце што се активно вклучени во Erasmus Plus програмата, придонесуваат за меѓународната соработка, придонесуваат и помагаат во помошта на селекцијата на студентите, потоа избирањето на курсеви, да имаат еве и контакт и средба со нивните колеги во Европа и да можат да станат дел од ваквата статистика која што верувам за 10 години ќе биде многу поголема. Еден нов дел за мене барем нов повик објавен на веб страната на универзитетот. За можности за платена пракса. Што е различно од актуелниот конкурс и зошто овој повик трае преку целата година? Решивме ова година, значи конкурсот да го објавиме за пракса преку текот на целата година, бидејќи за разлика од студиите, овде немаме ограничување рокови на семестри, на испити, бидејќи пракса да може да слушат во текот на целата година, ќе им возможиме на студентите да аплицираат во оваа пракса и да може да заминат до мај наредната година. Сепак нивните документи треба да ги достават во овој конкурс и битно за
за дело од пракса е тоа што тие самите ја бират институцијата и тие самите стапуваат во контакт со европските институции. Треба да изберат некоја фирма која што од земја која што е дел од Европската унија. Еве ќе напоменам дека само минатиот конкурс имавме студентка која што беше на размена на пракса во Ирска, потоа еве овој семестар ќе испратиме студентка на пракса во Шведска. Имавме студенти од музеи до телевизии кои што има практично искуство, потоа во универзитетски клиники, во хотели, во туристички агенции. Само треба да напоменам дека во овој случај ние не ја бираме компанијата, ниту пак имаме договор со компанијата низ Европа, туку студентите треба да направат едно истражување на интернет кои институции се вклучени во ова програма. Верувате, значи има многу институции кои што се доста добро запознаени со програмата и ја подржуваат оваа иницијатива и ги примаат студентите од цел свет, не само од Европа, да учествуваат во нивната програма за практично искуство, а ние преку оваа програма ќе можеме да ги финансираме. Дури и финансиите за пракса се 100 евра поголеми од они за студии. Праксата изнесува 600 евра, 100-550 евра месечно во зависност од тоа во која земја ти ја заминуваат. Уште месец и 5-6 дена практично остануваат до истекот на конкурсот, всушност на почеток е. Што центарот, односно Erasmus Plus канцеларијата, ќе работи во овој месец? Имате ли активности во поглед на повторно приближување до студентите на можностите, актуализирање и нивно мотивирање? Да, секако, мотивацијата на студентите представува клучна во оваа програма. Многу студентите гледат се уште со недоверба кон Erasmus Plus програмата, имат многу прашања и затоа со помош на професорите на секој факултет ќе одржиме презентации, ќе презентираме оваа програма, воедно планираме да организираме Erasmus Plus кафе, значи Erasmus Plus према средба со претходните студенти, Erasmus Plus алумни, каде што студентите ќе можат на лице место да разговарат со нив, сепак тие биле директни учесници во оваа програма, ќе можат многу полесно и подобро да одговарат на нивните прашања, како и начинот на живот во друга институција, и плюс еве како мала мотивација за студентите кои што сака да се пријават во оваа програма е тоа што Европската комисија посебен акцент става на Балканот и на овој Западен Балкан. Еве вчера е објавена новата стратегија за Вестерн Балканс, каде што голем акцент се става токму и на оваа програма, и еве во март ќе има и како почеток на нова асоцијација која што е наменета само за Erasmus Plus студенти. Erasmus Plus Вестерн Балкан Алумни Асоцијајшн, каде што сите оние кои што биле учесници во Erasmus Plus програмата ќе можат да членуваат во таа организација, тоа значи живот посебно Erasmus Plus, и Европската комисија одели финанси и кои што ќе ги додели на нашите Erasmus Plus студенти од државата и од регионот да аплицираат за проекти и преку своји идеи да ја промовираат Erasmus Plus програмата, да работат на оние делови каде што сметаат дека треба да има подобрување или пак да бидат носители на нови идеи, и воедно крајниот резултат треба да биде, значи, проширување на таа Erasmus мрежа, дружба со сите Erasmus Plus студенти и во Балканот и во Европа, и како едно продолжување на оваа Erasmus Plus приказна. Токму овој разговор го сваќаме како мотивација на студентите, бидејќи ќе можат да го видат и да го слушнат. За крај едно прашање и да го сватиме како помош за студентите, бидејќи знам дека често пати и тоа го постигуваат. Објавени се документите во конкурсот, што е се потребно. Често пати студентите прашуваат дали е потребно да имаат некој просек. Па да го расчистиме тој момент, дали има некоја граница на просек на успешност во студирањето, за да бидат посоодветни за учество во програмата. Нема никаква граница во врска со просекот. Секој студент кој што има доволно желба и мотивација може да аплицира и смее да аплицира на оваа програма. Еве, во зависност од бројката, може би бидејќи ќе има интервјуа, има бодување на студентите, доколку има премногу пријавени студенти, ќе се врши селекција и може би тогаш би се дало пренос на оние кои што имат поголем просек, но ние имаме доволно место и до сега никош не е имало, значи, поделба на тие што имат по-добар просек од оние што немат помал просек. До сега секој што аплицирал и секој што бил доволно мотивиран, ние му овозможивме да замине на ова програма. И се разбира, уште еднаш, центарот е и канцеларијата е во кампус 2 на Университетот Гоце Делчев. За сите прашања нормално може да дадат овде и да добијат одговори. За секое, за било какво прашање или пак избор на университета, со предметите да се консултират и со своите продекани, овде може да дојдат, еве да учествуваат во сите наши активности, доколку не сакат, еве да разговараат со некој студент кој што сега бил или се враќа од Erasmus, ние тоа може да им го возможиме.
И се надаваме дека и ова година ќе има голема заинтересираност, нивната мотивација ќе биде се поголема и поголема, нели на Erasmus Plus програмата е едно искуство кое што секој кој што учествува вери дека му го сменил животот, му дал нов начин на размислување, му ги променил видиците, му донесло пријателства кои што до денеска ги има, контактира, значи шетање, значи нови места, нова култура, нова храна. И се надавам дека нашите студенти ќе бидат доволно мотивирани и охрабрени да аплицираат на овој конкурс и еве со наша помош и со помош на сите вработени на овој университет да остварим уште една успешна Erasmus Plus година. Сања, ти благодарам за разговорот за универзитетските медиуми, телевизијата и радиото, веб страницата, така ќе дадат информациите за студентите. Благодарам. Ми благодарам на вас.